Добар ден, домаќинке. Што си се оптегнал така? Не гледаш оти домаќинот од работа си дојде. Кај ми е ракијата, кај ми е мезето на масава? Ти бре, жено будала. Ти како да си непарарна во тоа главата. Како да те стега главата однатре. Какво мезе, каква ракија, бре? Кај се видело маж мезе и ракија да носи? А кај се видело мажот цел ден дома да се тегне, а жената да оди да аргатува за некоја пара да донесе дома, а? Е, кога тоа, домаќине мој, се видело, и ова за ракијата и мезево ќе се гледа. Види, жено, ти си жена и за тебе е многу полесно да се најде работа. Јас сум маж, а сетиќи, ти ќе појдеш во некоја куќа, ти ќе зачистиш, ќе запереш, ќе заметиш. Сетиќи, полесно е за тебе работа да се најде. Јас не ме личи сега да одам по куќи да чистам, да перам, да метам, ами маж сум. А бре, јас не те терам да одиш да чистиш, да метиш, да периш. Те терам да појдеш и машка работа да си побараш. А бре, појди по дуќаните. Појди распрашај се кај чорбаџиите. Белким некому му треба човек за работа. Пак и да не му треба, малку ли ниви имаме. Трњоса! А бре, јас сама не можам да ги работам. Така е, така е, жено. Имаме ниви. Ама, јас не сум учен. Не знам да работам. Бре, ако не знаеш, ќе научиш. Оти... Доста, бе. Доста туку крекаш, викаш од кога дојде. Ама, жено, во тебе галиба нечистивиот влегол. Не, домаќине мој. Не треба ти мене да ме носиш поп да ме пее. Чунким не влегол нечистивиот во мене. Туку лута змија на срце си имам и таа душава ми ја стега. А ти не сакаш да ја видиш. А бре, ако беше речено саде жените да работат и по куќа и по надвор, сите жени ќе работеа така. Ама не било така. А бре, домаќине, бре. И мене сака душава да ми се отпочине. Жено, јас не знам зошто да ти е толку тешко на душата. Еве, ти вистина одиш, работиш и носиш дома. Ама сетне кога ќе се вратиш, па си сме заедно дома. Се што ќе спечелиш, па ти дома го носиш и заедно си го имаме ми. Се што е твое е и мое, така? Колку што знам, будала не си. Оти кога се зедовме, не беше будала. А будала се правиш. А бре, јас вистина одам и работам. Вистина носам дома некоја пара. Ама не стигаат. Еве, види. Еве, види колку пари донесов денес. Види, еве. И кажи ми, дали овие пари стигаат за двајцата? А бре, домаќине, бре, и ти треба да појдеш и да поработиш, та заедно да си имаме толку колку што ни требаат. Вистина, пет париња се, ама... Каде бре? Каде бре, домаќине? Ќе одам меан. Немам појќе да те слушам да ми правиш овие А бре, цел ден јас работев за овие пари, а ти сега в меана ќе ги арчиш? Види ја сега. Ами, нели, се што е твое е и мое. Е, домаќине, е, ама треба и твоето да е мое. А ти не носиш ништо дома за и твоето да биде мое. Еднаш велиш не одиш работа да бараш, а сетне ми викаш оти одам в меана. Кај ќе најдам јас работа ако не појдам в меана? Сетиќи таму доаѓаат секакви луѓе, кажуваат едно, друго. Белким ќе начујам некој да бара и човек за работа. Ха? Е, седи ти, а јас ќе одам в меана. Ај, остани ми со здравје. Дај Боже да одеше работа да бараш. Ама не одиш ти за работа в меана, не одиш. Нека ти е на здравје. Е, е. Фала, фала. О, здраво живо, Спасе. Бујрум, седни, седни. Ќе седнам, ќе седнам. Аха. Шо ќе се напиеш денеска? Кафе, вино, ракија? Дој си една ракија. Бела, жета? Бела. Бела, убаво. Ќе земам и јас едно чоканче, сакам со тебе заедно да испијам. Првата ракија со тебе сакам да испијам. Спаси, како бе, а? Арен си, арен, а? Како што си сакам и јас. Ај, гледај си ја таму масата, бе. Е, повели. Ајде, повели, Спасе. Ајде, на здравје. На здравје. Кажи ми сега ти мене, како си ми? Шо праиш, арен си? Не оти знам и јас, бре, меанџи, како сум. Дали сум арен или не. Оти, еве дома. Седи, седи, седи. Не се доседува. Па велам, ај, ќе тркнам до меанава. Седи, седи, не се доседува, така е. Ај од седење фајде нема, ај му досадува на човекот. Туку, ај, ај на здравје, ај на здравје. А? Сакам нешто да ти речам, Спасе, ама да не ми се налутиш. Ами, ако е за лутење, бре, меанџи, како да не ти се налутам, а? Добре, де, ајде, кажи, кажи ти, што имаш да чујам, бе? Види, Спасе, жена ти. Шо бе, жена ми? Многу работи. Ја гледам по цел ден, не застанува. Трча по туѓи куќи, аргатува, слугува. И таква е, таква е. Мојата жена си е вредна, многу вредна. Абе, вредна е за вредна, нема што, ама не е убаво толку да се мачи, бе, Спасе. Та по цел ден работа, а ти цел ден седиш дома и се вртиш како, ај да не речам како што. Не личи, срамота е. Па, зафати се ти за некоја работа, мајката. Навистина, бе, Спасе. Абе, отиде си најдеш работа, а? Ти ли ќе ми кажуваш мене, бре, а? Аби, оди ти фати некоја работа, ама, и, ај молчи таму, гледаш оти со него правам муабет. А и тебе, меанџи, да ми ти кажам. Мојата жена си е моја жена. И мојата срамота си е моја срамота. Тебе, ич да не ти е гајле за таа работа и види, кај нас работата е така наредена да мојата жена таа работи, таа носи и се што е нејзино е и мое. Арно, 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 нека е така, а нека е така, ама си велам, уште поубаво ќе биде, бе, Спасе, да се зафатиш и ти за некоја работа, така ќе имате појќе. Абе, убаво ти вели меанџијата. Најди си некоја работичка, а? Бе, молчете, бе, луѓе! Аман, ами јас од тој муабет избегав од дома, сега вие истиот муабет ќе ми го правите? А, јеве, јас не дека не сакам да најдам работа, сакам, ама нема, нема. Еве, јас не сум чул за таков човек што бара работа. Еве, ти бе, ти што се правиш многу умен. Ти си чул за таков човек? Како не сум чул, бе? Ами, шом си чул, што седиш тука? Оди работи. И молчи таму, гледаш дека со него правам муабет. Ти бе, меанџи, си чул ли ти за таков човек? Како не, бре? Како не, бе, Спасе? Еве, вчера. Вчера беа седнати тука некои чорбаџи, некои еснафи луѓе и ги слушам. Се некои што бараат некои луѓе за работа. Јас знам кои се, да ти ги кажам кои се луѓето, појди до кај нив и побарај си работа. Лажеш. Не, бе, жими Господа, од да те лажам. Добро, добро, ти верувам, ама ај кажи прво да чујам јас, за што работа се работи, дали ќе можам да ја работам, па сетне, од да не тамам и да ја затнам тоа муцката на онаа мојата. Еми, еден рече дека ќе градел куќа. Куќа ќе градел? Не, бе, не, бе, меанџи, не, бе, јас таква работа не знам да работам. Не, кажи, кажи друго, друго нешто кажи. Друг па еден рече, му требал говедар. Чекај, говедар му требал? Не, бе, меанџи, не, бе. Ај погледни ме мене, бе, меанџи, а? Ај, види, ваков личен, строен, погледни и кажи, личи ли јас говедар да работам, а? Не личи. Дај, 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 кажи друго, друго нешто. А чекај, се сетив, ми текна. Некни, овој воденичаров. Стојан. Е, Стојан, де Стојан. А? Дојде, се фатил во крсто сиромав и му требал човек да му помогне во воденица. Во воденица? Аха. И кога ќе размислам вака поубаво, може, може. Еми, оти да. Мојто воденица, ама не. Не бе, Мејани, не ми, сети ки има тешки вреќи за кревање, вреќи со брашно, жито, пченка. Е, види ме мене, немам снага за таква работа, бе, Мејанџи. Ете, виде ли, бе, Спасе. Работа има, ама... Бараш работа, ама молиш Бога да не ја најдеш, а? Молчи ти веќе еднаш, колку пати ја ти кажам, оти со него правам муабет. Ама, не бе, Мејанџи, види, јас сакам да работам, да најдам работа, ама работа спроти мене. А, шо вели, Спасе, јас да те зеам тебе кај мене в мејана да ми помагаш, а? Ќе ги метиш трошките од масите, ќе ги миеш пањците, лајците, виличките. Ја мислам дека таа работа ептен ќе ти легне. Ти бе, Мејанџи, јас на жена ли ти личам тебе? Трошките да ти метам, пањците, лајците, виличките да ти мијам? Не бе, не бе, не. Абе, и шо сте се фатиле двајцата за мене, бе? Дај, остајте ме на рата, аман. Тие мене работа ќе ми наоѓале. Јас сам ќе си најдам работа. И слушајте, мене како ми е, така. Колку имам, толку имам, мене ми е убо. Кај мене жената работи, жената носи и се што е нејзино е и мое. Е така и ај со здравје. Е, Спасе, Спасе. Ќе најдеш работа, знаеш кога? На куково лето. Е, таква работа што сакаш ти да ја работиш, на дуњава нема. О, море, тешко на жена му со него. О, Спасејце. Добар ден, чорбаџике. Добар ден, добар ден. Леле, леле, вредна, работи, трча. Гранки собираш за огништето. И има таму гранки. Уште овие однеси ги и доста се. Ама, вистина, водата стои, ти не стоиш, работиш, работиш, работиш. Морам да работам, чорбаџике. И не се жалам. Како велат? Работата го краси човекот, а мрзата го гнаси. Без работа и без ум како добичиња ќе бевме. Го имам јас еден таков дома, чорбаџике, и затоа знам како е да не се работи. А, и убо што го спомна ова. Си мислев дали да ти кажам или да не ти кажам. Не е убаво само ти да трчаш, вез ден да работиш, да се мачиш, а тој каде? Ништо не работи, а? Еј, да не грешам, душа, да не е арен. Не е арен ли? Молчи, чорбаџике, не ме прашувај. Го молам, го молам, секој ден го молам. Оди, побарај некоја машка работа, најди си. Ама секој ден се е истото. Нема работа за мене. Мене никој работа не ми дава. И се тоа е. Што да правам, чорбаџике, морам да работам. Оф, леле. А вака да направиме? Да му кажам јас на домаќинот мој, да го викне Спасета твој и да му даде некоја работа, лесна работа, работа ко за мрзелив човек, а? Да му седи во дуќанот, да му ја чува стоката, дуќанот, кој ќе биде излезен, да не затвора, да не трча, да му помогне нешто, кој ќе ваѓат, кој ќе стават во дуќанот, кој ќе внесуваат, изнесуваат. Е, од кај знаеш? Може, кој ќе си заработи сам, кој ќе си земе своја паричка, може и работата ќе му се заслади, а? Леле, чорбаџике, да пробаме. Да пробаме, оти ова што го кажа, голем куртул за мене ќе биде. Не ќе знам како да ти се оддолжам, чорбаџике. Какво оддолжување? Па ти со твојата работа си се оддолжила, си се оддолжила, вредна, трчаш, работиш, сите работи кај мене ги работиш, трчаш по други куќи. Нема што да се оддолжуваш, нема што. Ќе одам јас да му кажам на домаќинот. Оди, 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 прашај го. Ама, чорбаџике, не знам дали и чорбаџијата ќе сака. Оти кај мене ми давате работа, та сега и домаќинот мој да го раните. Кој те ранел? Сама си се раниш, ќерко. Си работиш, си заработуваш и сама си се раниш. Немој така да мислиш и немој така да зборуваш. Ајде, јас ќе одам, а ќе му кажам на домаќинот, ти на Спасета твој да му кажеш. Сполај ти многу, чорбаџике. Ајде сега ти носи ги гранките таму и доста се. И доста се овие. Тие што ги има таму и овие доста е, ќе го запалиме огништето. Зелникот сакам на огниште да го испечеме. Ајде, невесто. Ќе го испечеме. Сполај ти многу, чорбаџике. Сполај ти, ќе му кажам, ќе му кажам на Да му кажеш, да му кажеш на Спасета. Како си ми денеска, домаќине? Јарен де јарен, шо ме прка. И шо вака тебе ти текнало да ме прашаш денес како сум, а? Имам еден абер за тебе, па да знам како да ти го кажам. Абер за мене. Кажи де, арен или? За мене арен, а за тебе, откако ќе ти кажам, ќе видиме. Е, кажи де, кажи, ајде. И за тебе, домаќине мој, работа се најде. Работа? Работа токму како за тебе. Лесна, лесна, само да седиш и пари да земаш. Ре. И таква работа демек имало, а? А ти мајтап си играш со мене, а? Каков мајтап, домаќине? Каков мајтап? Чорбаџијата, кај што работам јас, ќе те чека утре в дуќан кај него и веднаш да почнеш да работиш. Еми, ако е така како што велиш, лесно и ќе појдам? Појди. Ќе појдам, ама слушај, кога ќе појдам, ако не е така како што рече... Појди и ќе видиш. Ќе појдам. Ќе појдам. Еј, арно што те видов, Спасеице. Како си ти? Арно, арно. Досега работев, па сега итам дома. Мажот мој денес почна да работи. Спасе! И тој де. Фала му на Бога што му го врати умот во главата. Еми, време беше и тој да почне нешто да работи. Е, така е. А и ти малку да си отпочинеш. Така? Така е, затоа итам дома. Да видам дали вистина почнал да работи. Е, или каков што е, се пишманил и си се вратил дома. Арно велиш. Ајде, оди си ти дома. А, туку чекај, чекај. Чекај, сакам да те запрашам. Абре, дома имам еден куп алишта за перење. Ако сакаш утре да дојдеш кај мене да запереш малку. Мислам, ако имаш време, да? Ќе дојдам, ќе дојдам, како не ќе сум дојдела. Та јас од работа не бегам. Ќе дојдам, ич не бери. Ајде, ајде, те чекам утре, ајде. Ќе дојдам. Да дојдеш. Тоа е море ме, Троица, што си се затрчала толку? А? Ја видов Спасеица, праеше муабет со тебе, па си реков ќе ја стасам, ама не успеав. Еми, шо ќе ти е Спасеица? Како шо ќе ми е, мори сестро? Цела куќа ми е на глава. Знаеш колку работа имам низ куќа? Па си реков, утре да ја викнам, да ми помогне троа, па ќе ја платам за тоа. Еми, јас за тоа ја застанав. Знаеш колку куп алишта имам за перење? О, ич да не ти раскажувам. А знаеш, чекај, вака ќе направиме. Таа ќе дојде утре кај мене, а сетне ќе ѝ кажам да дојде кај тебе. Бива. Не бери гајле, вредна е како пчела, а бре водата стои, таа не стои. Ќе, како не ќе била, мори сестро. Па таа мора да работи за да го рани она токмакон нејзин. Таа работи сѐ и сешто за да го рани него, да го извади лебот. А тој само дреме и со прст не помрднува. Туку знаеш што? Имам нешто начуено, кој знае колку е вистина, Со? Божем, сите пари што ќе ги заработела и ги зимал тој ќутукот. А, знам тоа, знам. Тешко си на нејзе, ама белким Господ ќе се смилува и ќе ѝ помогне на таа жена. Еве, а сеа си замина дома, демек мажот ѝ отишол на работа, па да видела што направил, како направил, дали вистина работел. Вистина велиш? Да видам да не верувам. Така, така. Туку слушај, ај ние да си одиме по дома, да си ги гледаме нашите работи, да не стоиме тука во сокаков да не гледаат, па и нас да не зборуваат како Спасета. Имаш право. Слушај, а ти утре кажи и на Спасеица нека помине од кај ме. Ти кажам, да, ама прво кај мене да заврши работа, па после кај тебе. Ај, со Така се договоривме, да, ајде, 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 со здравје. Еј, домаќине! Не треба да те прашам дали си бил на работа, а? По париве што ги гледам, се гледа оти си бил. Ти ќе кажи како помина. Како ти се виде? Лесно, тешко, утре? А? Јалал да ти е, мори домаќинке, колку убава работа си ми нашла. За тешка, не е многу тешка. А како што гледаш, гледај шо убави парички си заработив. Утре, ау, утре ќе летам, ќе летам за на работа. А мори домаќинке, ами јас не сум знаел дека толку многу убаво било кога човек сам ќе си заработи свои пари. Е, од кај да знаеш, бре, домаќине, од кај да знаеш? Та нели татко ти додека беше жив, тој работеше за тебе, сетне јас работев за тебе. Доста мори сега со тоа, ама, абе, еве, еве како што гледаш, од денес па натаму ќе работам. А така. Е, сега, домаќине, за овој ќејф што ми го правиш, ќе одам и еден многу убав ручек ќе ти направам. Е? Така? И да одиш, да одиш оти гледаш. Сега јас сум вистински домаќин во оваа куќа. Ќе одам, ќе одам, домаќине, само да ги испастрам париве кај другите пари, кај што ни стојат. Не е убаво вака да ги вртиш на маса. Не личи, некој може да дојде. Ајде. Бегај таму, мори. Немој, си ги гимнала париве на масава. Абре, да одам да ги ставам кај што ни се другите пари, бре, домаќине. Бегај, мори, таму. Да ги ставила кај другите пари. Слушни и разбери. Овие пари ги заработив јас. И овие пари се само мои пари и кај мене ќе седат. Ти мајтап да не си играш со мене, домаќине? Та нели ти велеше дека тоа што е мое е и твое? Е, сега не треба ли и тоа што е твое да биде и мое? Жено мори, главо букова! Така е. Јас вистина така реков и така е. Тоа што е твое е и мое. Ама тоа што е мое, е мое, мое и мое. И само кај мене ќе стои. Разбра? Разбрав, домаќине, разбрав. Тоа што е твое, си е само твое. Ама немој да ме лутиш. Е, види ја ти неа, жена, а уште и се сили. Мори, слушни ме сега ти мене, а и разбери ме. Овие мои пари. Не сакам повеќе нити да ги спомнеш, а не пак да ги гибнеш моите пари. Оти, ако те слушнам да ги спомнеш моите пари, има такво нешто да те снајде. Такво нешто што досега не те снашло. Ме разбра? Те разбрав, те разбрав, домаќине. Твоите пари си се само твои. Ама сега, јас ќе одам кај баба Мара, едно кафенце да си се напијам и да си се одморам. А ручек, ручек сетне ќе ти правам. Оди, крши глава. Ха, и јас на раат тамам да си се отпочинам од работата. Така. Така, домаќине, а? Така. Се што јас работев, велеше дека е и твое и мое. А сега, сега твоите пари си се само твои. Е, не може така, домаќине. Не може така. Што да направам, што да направам, што да направам? Знам јас како да ти дојдам до ака. Знам јас како да ти го видам крајот. Леле, луѓе, арамија! Арамија, луѓе, помагајте! Арамија! Абре, домаќине, абре, домаќине, толку ли скапна на работата, ништо, ни чу, ни виде. Полека, море домаќинке, полека, што е, што си се развикала толку? Абре, како да не викам, бре, како да не викам? Арамија влезе во куќава, од кај баба Мара го видов на чардак. Каков арамија, море жено? Таман да влезам кај баба Мара, го видов, веднаш почнав да викам, ме слушна, се исплаши, надолу по скалите и избега. Ајде, ајде, станувај да одиме по одаите да видиме да не украл нешто. Ајде. Леле, леле. Жено, леле. Арамијата. Леле, сите пари што денес ги бев заработил, ми ги украла арамијата. Како, бре, може од џеп да ти ги собере? Како од џеп, море жено, ами не ми беа в џеп. Ево, овде вака, на масичката си ми бев така ставил и леле, леле. Леле, будала, човек на масата ги оставил парите. Нели ти реков да ми ги дадеш да ги ставам кај другите пари, бре? Нели ти реков? Доста, мори! Доста сега! Туку кажувај ти, дали го виде арамијата, на каде избега? Ќе трчам, ќе одам, ќе го фатам и ќе си ги вратам моите парички. А, не оставам тој арамија мене потта да ми јади. Кажувај! Е, барем ова умно го кажа. Е, сега, право по сокакон. Право по сокакон. И заврте на кај планината. Жено, седи ти тука и чекај ме. Јас ќе одам, ќе го фатам и сите пари ќе ти ги вратам. Ќе си ги вратиш ти, ќе си ги вратиш. Нема кај да ти избегаат, ама кога ќе си го вратиш умот во главата. бе, домаќине? Што направи, го фати ли Арамијата? Кој ќе го фати, мори жено? У џум, у џум во планина фатил. Ич не го видов. Само моите парички што ми отидоа. Ами, ах, тој Арамија, бе. Ах, тој, бе, Арамија, бе, што ми ги украде паричките и моите парички што ги јаде. Гледаш ли, домаќине? Гледаш ли колку е тешко и мачно за пари со пот заработени? Гледаш ли како ми беше мене, додека само јас работев, а ти ги трошеше моите пари? А? Гледам. Гледам, домаќинке. И сега се си велам, може ќе беше поарно тие пари јас да ти ги дадев тебе и ти да ги ставеше кај другите пари, белким така ќе ни останеа во куќава. Белким Арамијата немаше да ги украде. Чекај, чекај. Ти како да рече дека и твоето требало да биде мое. Еми, не баш така, де, ама така некако. Е, со ова, домаќине, што ми го кажа, ми се чини дека ти доаѓа умот наместо. И затоа, еве ти ги парите. А, мори, ти ли ми го направи ова, мори, а? Не лути се, бре, домаќине, не лути се. Јас ова го направив, за да научиш да ја цениш парата со пот спечалена. Да видиш и да знаеш дека не може цел живот некој друг за тебе да работи. Да знаеш дека тоа што сам си го заработил е најслатко. А сега, ако си ме разбрал, нема да ми се лутиш и ќе кажеш што разбра од сево ова. А ако не си ме разбрал, тогаш да знаеш дека од денес натаму и јас севезден ќе си лежам, како тебе исто, и ако треба од глад да умреме. А сега кажи, ме разбра или не ме разбра? Еми, разбрав, де. Што разбра, бре, домаќине? Е, овие парички, земи ги ти и стави ги таму кај другите пари. А од утре ќе работиш и ти, и јас ќе работам. И се што ќе спечалиш ти, ќе биде и твое, и мое. А тоа што ти ќе го спечалиш? И тоа де, и тоа ќе биде, јас што ќе го спечалам, ќе биде и мое, и твое. И така, се што ќе печалиме, наедно ќе си го имаме. Е, со ова што го кажа, домаќине мој, душава ми ја наполни. Затоа сега јас ќе одам едно мезе да ти направам и една ракија да ти турам. А ти додека ја пиеш ракијата, јас ручекот ќе го направам. Оти се додека рацете работат, работи и устата. Ај, ај.